Щом настрадав, ме префрлија во болница. За ништо не се сеќавам. Кога се освестив, постанав свесен за мојата состојба. Не сакав веќе да живеам. Мислев животот ќе ми биде бесцелен. Бев разочаран. Вистина повеќе не го сакав животот. Мајка ми и сестра ми, седе непознат човек, дојда во болница. Тој непознатиот беше Мирко. Тој со некоја магична моќ, со нешто благородно, што извиреше од неговата душа. Толку и човечно едноставно ме натера да го засакам поново животот. Таа посета во најтешките и најкритичните моменти во мојот живот за мене значат нов живот. Тој направи многу, вистински многу. Покрај тоа што ме врати во животот, ме запиша во економското школа. И благодарение на неговото замземање го добив ми овој стан. За ваков стан ниту јас, нити никој од моите семејство, ние не можевме да сонуваме. Мирко е за мене втор татко. Го сакам и го почитувам повеќе од моите родители. Него го чувствувам како вистински член на нашето семејство. Со неговата хуманост, кога мене и на моето семејство ни беше најтешко и најкритично, она нас многу ни помагна. Постојано се интересираше за мене. Учам економска школа во Струмица. Мирко и покрај тоа што беше многу зафатен со работа во неговата организација, тој доаѓаше и во школото ме посетуваше. Тоа мене многу ми значи. Најдоставно речено, Мирко е човек не само за тие што се соочиле со несреќата, тука и за сите тие тој е голем човек. Навистина, многу голем човек. Оне не оне Мустафас, Мустафа, Мустафас јам. Еде Мустафан макашкир трени. По неколку дена од несреќата бев многу возбудена. Не знаев дали сум жива или мртва. И целата фамилија така се чувствуваше. Тој ми е единствен син. Може би и затоа ми беше толку тешко. По неколку дена од несреќата отидов во Липково, таму сум родена, кај моите за да се посоветувам. Таму ми рекоа дека единствено Мирко од Скопје може да ми помогне. Ми рекоа дека е учен човек, добар домаќин и дека единствено тој може да ми помогне. Се вратив во Скопје и со оваа ќерка отидовме кај Мирко. Тој тогаш работеше во работничкиот дом. Го запознавме со несреќата што не снајде во врска со Мустафа и за тоа дека сака дури и животот да си го одземе. Му реков, Мирко, помагај, ти си умен и учен човек, спаси ни го детето од најлошото, за брат ќе те имам. Мирко веднаш стана и заедно отидовме в болница кај Мустафа. На моето дете му се обрати како на своје чедо. Без никакво преправање, без никакво заобиколување на вистината, го почна разговорот Мирко со син ми. Мустафа го прифати разговорот. Тие разговараа долго и за се. Како разговорот одминуваше, син ми се повеќе се охрабруваше. Уште таму во болницата решија, штом раните зараснат, Мустафа да учи школа. И така стана. Кога ќе го заврши школото, и Мустафа, како и сите работни луѓе, ќе живее од собствената рака. Мирко, за Мустафа и за моето семејство, направи многу. Го направи тоа што никој не беше во состојба. Ние за тоа многу му благодариме. Тој за нас со неговото семејство е наше семејство.
Здравейте. Мирко, много ми е мило, що се запознахме. Отдавна имам желава да се запознаем още от Белград, 61-а година, и аз слушав много за тебе. И аз сега, мило ми е, що се запознахме. Колко време ви задържа 60-та година? 60-та година се задържав на рехабилитация цяла година. Мали? Цяла година се задържав там, полагав нещо с школа, приватна полагав. Бе, повече пати във веде съм бил чуден, майка му не съм се среднал, инако и слушам за тебе. Па я те забележа, Фирам. Прилично работи си постигнал в животи, баш ми е драго това, да човек, който се найде в одредна ситуация, наистина с всите проблеми да може да се справува, да се прилагодува в нова настаната ситуация. Да, и ти онова, що си постигнал там, слушам и на спортско поле, и в работен однос, като си го предпятено, и в живото, као човек домачин, вака, баш ме радува и сакав да те видам. Меѓу тоа е среќа со овие другари на телевизија, што му сторили нијат некако филм да пишат, да прават за нас. Токму и среќа да се непосредно запознаем и видиме вака. Да. Повели малце, ја не пушам и може да си да чукнеме. Това ми е която среќа, фали е на онака. Немахме прилика да се запознаем, само те гледах и си изминал. Абе, животот кој ти кај ти носи векови, светови е мал на крај крајва. Не знаеш и кај ти се сретнеш на крај. Дали ќе сретнеш во Италија, дали ќе сретнеш во Грција, дали ќе сретнеш во Германија, дали ќе сретнеш било каде во светот. Поготово за нас, Југословен е брам, не е проблем на крај. Пасуш од во джеп, кај ти се даде морно, зори па ќе бе. Сега по-често овака ќе се среќаваме. Кога ти увелес, кога ја у Скопје, овака, идиме. Веќе сега се знаеме. Јако прв па се видиме директно, веќе стануваме пријатели. Напиши. Од 1965 година сум вработен во фабриката Нонча Камишева од Тито Велес како курир. На ова работно место работам 15-тина години. Работата ми причинува задоволство. Таа потполно одговара на мојот темперамент. По природа сум доста темпераментен и динамичен човек. Да? Молим. Кој ви треба? Два, два, три. Еден, пет, три. Скопје 091 Макотекс.
Кумановo 092. Чекай, 091. Кой друг? Брой? 71 134. Добро, Илия. Одма. Още от най-мали години го засекал спортът. Първо, активно почнав да се бавам со атлетика и постигнав завидни резултати. Потоа почнав да пливам. Го засекал овој воден спорт, просто речи си се влюби во него. Во пливањето постигнав државни рекорди. Бев член на Југословенската олимписка репрезентација во 1976 година. Добро бев подготвен и сигурно дека од Торонто ќе се врати барем со еден златен медал. Но не учествувавме на таа олимпијада поради учество на Јужноафричка унија. Златни медали досега сум освоила на државни првенства, а во Полска на меѓународен надпревар во сите четири дисциплини ги освоив првите места. И ова година сум член на Олимписката репрезентација на инвалиди. И се надевам дека ќе се вратам од Олимпијадата со златен медал. Навистина, секој човек има свој животен пат. Еве јас, например, бев дете од едно крајно сиромашно семејство. Татко ми беше општ работник, неписмен човек. Покрај слугување, тој работеше долги години во фабриката Шарс за цимент, генерал Јанковиќ. А ние бевме пет деца. Уште од мали години, кој како нараснуваше, мораше да се фаќа да слугува, за да обезбедиме гола екзистенција. Јас некаде на 9 години морам да го прекратам школувањето, само со трето одделење основно училиште бев. Оти нас настрада во сообраќајна несреќа, сообраќајка на железница. Меѓутоа тука кога јас настрадав на железница, мојот животен пат не прекрат, не престана. Јас иако му многу тешки и семени, материјални и обштествени услови. Од некаде 37 година настрадав. Прекратив школување, меѓутоа во животот си мислил уште тогаш како дете јако од полуписмено, мислев дека не е крај на векот. Тогаш бев јас, како и сек многу други, оставен сам на себе. Моливот и туѓите крижули со кои работив, а ми учев, а бе одличен ученик, ги заменив со обичен слугински стап. Така беше све до 43-та година, 44-та веќе почеток, прекратив слугување и некаде се појави кај нас покрето веќе, револуцијата беше во тек и во нашиот крај. Еден ден стапот слугински го заменив со пушка. Јас бргов во 16-та бригада, како курир прво на 16-та бригада, а покасно со влегување во Скопје, со слободувањето на град Скопје, командир на една единица за обезбедување на подрачјето на генерал Јанковиќ горе, избежбав така со оружје да бев меѓу врвните во батальонот со стрелјање со оружје, јако без раце. Бев ценет како борец, служев за пример, што збројни документи зборуваат и одликувања.
По ослободувањето од војска, со ослободувањето на земјата, јас се вратив во својот крај, побрав во Ѓорче Петров. Сигурно, условите ново создадени по револуцијата и благодарение на таа револуција и на другото Тито, морав да барам чаре. Во никој случај, после револуцијата, не сум никогаш помислил дека треба пак да се вратам некому да му слугувам таму. Меѓутоа, зато, веднаш се активирав во Народната младина, во изградба, во обнова на нашаа земја и побарав и работен однос да бидам во работа. Тогаш просто интересно беше кој ме прашувам околијама, што би ти работил? Иако тие што ме прашуваа знаева, не сум многу чудење, знаеа они како сум бил јако борец, као дете уште, 17 годишно на крај крајева. Ми тоа сепак ним ги интересираше што е мојава желба. Јас да ви кажам право, во тоа време како полуписмено селјанче, изметјарче, јас сум мислил да е најголема функција во тоа општество поп да бидеш порезник, даскал или шумар. Бидејќи тие функции сум ги знаел како повака афирмирани или угледни и слично, побарав да ме назначат шумар. И навистина скоро цела година бев шумар. Некаде 50-та година се врати во Ѓорче Петров со службување. Сигурно, јас секогаш сум бил со оноа што сум имал и оноа што ми се дало во обштеството, задоволен секогаш. Меѓутоа, никогаш не сум се помирувал со тоа што го имам. Треба да се цени оно што го имаш, меѓутоа, со напори треба да се стремиш кон нешто поарно. И си мислам, море Мирко, вака не оди. И за пред себе, и за пред фамилијата, и за пред обштеството треба човек да се да биде поспособен за да може утре навистина крачка понатаму доди во својот работен однос, во својот положај кој го има во друштвото. И си викам, дај ти Мирко, некако додај си малку и покрај работата и на школување. И некаде 50-та година се запишав вонредно, работејќи, викам, ден и ноќ, примерно работејќи, се запишав на вечерно училиште во Смолетката Ѓорче Петров, и тоа во пето деление. Веќе тогаш бев накај 24-та година веќе од животот. Меѓутоа ни тука не завршува. Завршува Смолетка и работев. И размислував, море Мирко, сепак покорисен ќе бидеш ако и натаму продолжиш да учиш. Кој можеше да заврши од Смолетка, зошто не можеше понатаму да учиш на виша? Покасно заминав на виша управна школа, која за 2 години, разбира се колку што беше рокот, со солиден успех што зборува дипломите, ја завршив. А некаде 61-ва година во ноември месец, науми викам, дај да продолжам и натаму учење, навистина, сосема да се оспособам на стручен план. Ноембар 61-ва година положив први испит социологија на правен факултет. Ноембар 1964-та година сакав токму на 3-та година да земам диплома, полагајќи последен испит стопанско право. Охрабрен од една навика веќе создадена, не е само тоа успех, но најважно е навика во животот на човек да може да седне, да учи, да загрее столица, разбира се. По завршувањето на правен факултет се одадов пак повторно на учење и тоа многу потешко, припремајќи правосуден испит. Некои го викаат така наречен судско-адвокатски испит. И тој некаде 70-та година го положив. Меѓувремено, додека студирав по цели дочи, додека бубавот и се работи овдека веќе за создадено и семејство, некои знае какви стамбени услови живее во 2 соби, и кујна, веќе семејство од 6 члена. Обично кој ја успива децата, највечер кој ќе заспија тие, кој ќе се смири ситуација, тогаш и се одава на учење. Просечно некаде по едно 5 до 6 часа дневно сум учел. Скоро никогаш не сум легнал пред 2 часа после полнош. А некогаш и ден ме фаќал. Али секогаш, утре сабајде сум бил пак пред сите други на работно место. Не сакав мојот учење да се одразува врз работата и врз обществениот живот мој.
Завршив со успех, положив правосуден испит, а меѓувремено и државен испит, стручен испит. Ако ме некој праша, која ми беше желба да порано уште као дете и покасно во животот? Најотворено ќе ви речам, желба ми беше и останува да бидам официр, да служам на армија и на народот. Меѓутоа, со оглед на околностите кои настанале, сепак мора паметно да размислувам, објективно да размислуваш, не необјективно, не реално, оно што е остварливо живот во новата ситуација. Па се, ако не станав официр, станав дипломиран правник,